за вас представувати? Була вам незрозуміння від юнських до свободи? Свобода та незрозуміння. Самі збори кажуваа се до тоа дека слободата на изразување и медиумската слобода е да се пренесат информации кои што ќе бидат точни, ќе бидат професионални, проверени информации, од една страна да не задират во некакви лични судбини, да не задират на религиска основа, етничка и национална основа, едноставно да не се загрозуваат тие основни права и човекови слободи. Значи, според мене, секој има право на своје изразување, но сепак тоа изразување да биде проверено, треба да биде точно, професионално, да се сослушат сите страни и од една страна, како би се изразил, да има можност самиот оно што те слуша, да расудува, а не да наметнуваш ти своје влијание. Слободата на изразување ја гледам пред се во унапретување на демократијата да секој има право на свој глас. И доколку нели тоа му биде скратено, се скратуваат основните човекови права. Тука е поврзана и таа нишка со медиумската слобода, каде што ако немаме ние на слобода на изразување пред се, не пред медиуми, слободно да се изразуваш без да ги навредуваш или пак да надираш во нечии судбини, некоја етничка, религиска и друга основа, во секој случај, тогаш мислам дека и медиумската слобода ќе биде многу полесна, односно ќе ја имаме ние и како новинарите и гледачите ќе имаат можност да осознат што е таа слобода. Но пак ќе кажам, потребна е проверена, точна и професионална информација. Тогаш за мене е вистинската слобода на изразување без плукање, без псовки, без лични навреди, бидејќи тоа се коси пак и со новинарските стандарди и правилата, но и со секое човешко достоинство кога се практикува таков вокабулар. Како би ги оценила состојбата со слободата на медиумите во Македонија? Ау, како? Години ќе треба да се врати слободата во медиумите. Колку и да се правиме наивни дека имаме слобода на говор кај медиумите, не е тоа. Би рекол дека многу работи се испуштија истекот на годините и време ќе помине да имаме вистинска слобода на говорот и во медиумите, но според мене ние ова модерно време дојде наплив на многу медиуми, пред се IT медиуми или интернет портали, каде што, впрочем, буквално воопшто не се запазува тој норматив или таа работа, да не се критикува без основ. И, впрочем, тука настане на рашамонијата. И буквално, сведоци бевме на копипейст, на повикување од еден на друг медиум, се до тоа го ја уништи слободата со пласирање на еднострана информација, една информација која што ниту е проверена, ниту е точна, едноставно со цел само да се деградират одредени настани, појави, личности. И време ќе ни треба се до тоа да се направи. Кај нас самиот податок дека 18, ако не се лажам, новинари биле нападнати, тоа доволно зборува дека во Македонија нема медиумска слобода, зошто новинарите секогаш пречат и пред политичарите, и пред бизнес заедницата, едноставно кога би сакал да дознаеш како се трошат одредени пари, односно јавните пари, и впрочем дека одредена бизнес заедница сака преку тој јавен колач да зграби многу повеќе. Тогаш, реков, податокот дека 18 новинари се нападнати физички или вербално во текот на 2017 година, зборува дека време ќе треба се уште да се врати достоинството на новинарската професија, достоинството на медиумите и едноставно да ги остават медиумите да работат, но пак ќе кажам, професионално, со проверени информации, без било каква позади. Дали до сега сте се сочувала со притисоци од политички и бизнес центри на МОК и како се справувате со сите? Лично, притисоците доаѓаат после објавување на одредена информација или пак на самиот старт
со резерва, па убедување или пак... Но, јас лично, за мене зборувам, притисоците ги добивам по објавувањето на одредена сторија. Иако засегнатата страна била консултирана, била прашана, но целиот пакет не му одговара. Едноставно, вистината го боли. Не само, нам ни треба медиумска писменост. Ние тоа го загубивме. Едноставно, реков, во тој налет на многу информации, секој стана новинар, секој стана медиум, и едноставно се пласират, може би до некој степен е добро за слободата на говорот, но тоа мислам дека ги надминува сите тие граници на она достоинствено слободно изразување. И од тој аспект е реков дека нам ни треба медиумска писменост. Да знаат дека новинарот, доколку професионално го изработил тој предлог, доколку ги сослушал сите страни, излегува вистината на виделина и таа вистина не треба да боли. А како се справа? Ништо, едноставно, она што го велам јас, имате право на демант, ама што ќе демантирам кога ме направи партал? А дал изјава, си ги кажа своите собствените ставови. Едноставно, политичките центри на МОК и бизнес секторот и бизнес центрите на МОК сакаат информации според нивните желби. И мислам дека тоа тешко дека ќе може да се случи, да им удоволиме и ако се бориме со сето тоа, но од една страна мале медиумски се познаваме во мали средини, пак е многу поопасна работата, бидејќи те знаат на улица, вратите ти се затворени утре задутре, никаков проток, оцрнета овца, едноставно диалог. Така можам да лично јас да кажам дека се справувам со тие центри кои што притискаат дека не треба да се објави одредена информација, но јас велам дека со диалог, дека тоа ми е работа, имате право да си го кажете собствениот став со убедување на некој начин, иако на самите почетоци тоа сум доаѓал и до судови за такви работи. Мои препораки. Тоа е многу комплексно прашање според мене, за да биде еден медиум слободен. Не само слободен, јас пак ќе кажам професионално да известува и да информира, треба да биде независен. Кажете ми кој медиум во нашата земја не е зависен. Било како, на кој начин сме зависни. Но јас пак ќе кажам, потребно е професионално информирање во Македонија и медиумска писменост. Тие лажни информации да се отстранат. Од една страна, тука треба и контрола од надлежниве во нашава земја, како што е Агенцијата за аудиовизуелни медиумски услуги, како се вика, кој што на некој начин дозволи рашамонијада во медиумскиот простор во Македонија, каде што секој можеше се да си каже, без да провери било дали е точна информацијата, па таа копипасте, па секаде можевме да ја слушнеме, не превзема никакви мерки. Значи, ние немаме државен механизам, значи, јас не сум за да се контролира слободата на изразување, но во секој случај, секоја информација да биде проверена, да биде професионално изработена и да биде точно пренесена, а не да се деградират одредени појави. Мои лични препораки е за поголема слобода на медиумите е да излезат на површина вистинските медиуми. Не знам дали колку ме разбравте, бидејќи реков, многу медиуми имаме, секој пренесува што ќе му текне и како ќе му текне. И кога ќе дојдат, како се вика, на површина оние вистинските, професионалните медиуми, тогаш можеме да збориме и за слобода на изразување и слобода во медиумите. На ваков начин, со таа појава на толку медиум, иако има што згасна, за жал, ми е многу криво, со таков наплит на тие IT технологии, односно на интернет порталите, на вистина тешко ние ќе дојдеме до слободен изразување, бидејќи знаете, на телевизија објави порталот тој и тој. Без да ја провериш таа информација, да, ти се слободно изразуваш, се повикуваш, но од друга страна,
кој е фидбекот? Моја препорака, контрола на медиумите, ослободување од тие притисоци, бизнис, политички, па на некој начин, како да тоа ослободување не може така наеднаш и преку ноги да се случи, но во секој случај, би рекол еден, има едно тело кој што ќе се знаат кои се тие медиуми, како што е Агенцијата за аудиовизуални и медиумски услуги, не да ги контролира, но туку да провери колку тие медиумски работат, колку професионално работат и дали ги исполнуваат тие технички услови за работа, од една страна, од друга страна, ослободување на пазарот, бидејќи се случува пазарот, економскиот пазар, кој што нели, сите сме комерцијални медиуми, едноставно да нема тој притисок и таа спрега преку политички бизнес, политички центри на моќ, да се рекламира, да се дават насоки кои каде треба да се рекламира. Тоа се лични на моји препораки.